И што е најважно, изедначен критериум има тука, нема збор. Јуревиќ сега, па Сташевиќ оди по левата бочна позиција во офанзива. Јуревиќ, еве шанса за Кривец, удар, 1-0. Јуревиќ нешто како центар шут, како удар повеќе и ја собира оваа топка таму Кривец, многу голема дупка во одбраната на Македонија Ѓорче Петров, тука задоцни да затвори и Мојсов по десната страна и Илиевски, а уште еднаш таа ситуација и тука немаше многу проблеми за Кривец. Бате Борисов победува со 1 спрема 0, 40-та минута во Скопје. По оние шанси, две на Скавиш и Мехајчик, еве го Кривец од чиста позиција. Висеше голот. Да, да. И она што го кажавме дека од втор план добро. Се отвора Карлињо. Нова грешка, нема прецизен пас кон Карлињо. Митаровиќ, еве го Скавиш, голема шанса за Бате Борисов, Скавиш, 2-0. Опасен фудбалер. Скавиш, гледате колку малку простор му беше потребен и тука е веројатно ставена точка на овој натпревар. Амбурет не успеа да изблокира доволно добро. Едноставно мина таму Скавиш, една индивидуална акција и потоа со шпиц ја поткопа малку топката. Ја гледам уште еднаш оваа акција. Немоќен беше тука Пустењаковиќ, Бате Борисов на стартот од второто полувреме, 50-та минута. Гледам уште еднаш оваа ситуација. Четири фудбалери на Македонија, никој не тргна на оваа топка. Тука беше и Митрев, и Мојсов, и Амбурет, и кој искористи тоа? Скавиш. Два гола има постигнато оваа сезона во белоруското првенство. Да видиме дали можат нашите фудбалери да постигнат гол. Менагон обезбеди тоа. Еве шанса за Клечкаровски, ова е најдобрата шанса за Македонија, Ѓорче Петров. Штета, 85-та минута, ќе беше убаво да погодеше Клечкаровски. Ќе беше убаво да погодеше. Добра ситуација, прва по она во 10-та минута кога Мојсов имаше позиција, центар шут на Илиовски, не скокна таму најдобро Сосновски и штета Клечкаровски не успеа да погоди. Заселувањето за Македонија Ѓорче Петров од оваа сезона. На Лена да дојде до погодок, тоа е тоа сега за сега реалноста, објективноста. Белорускиот шампион покажа дека е поквалитетен противник. Остануваат 90 минути во Борисов против екипата на Бате. Нашиот тим да го поправи впечатокот, тоа е единствено што може да го направи и да одигра чесен натпревар, да ги провери своите квалитети на гостувањето против еден силен